Во Струмишкиот регион во ексцес земјоделските работи и голем дел од населението од овој регион своите работни задачи ги извршуваат на отворено под сонце или пак под било какви временски услови. Лекарите, конкретно специјалистите по кожни болести, постојано алармираат да се избегнуваат одредени временски периоди од денот кога сонцето има највисоко УВ зрачење. Но каква е состојбата во Струмишкиот регион и, впрочем, кои се оние препораки што доаѓаат од здравствените работници, ќе разговараме со специјалист доктор Билјана Ахтарова, специјалист по кожни болести. Докторке, на самиот старт, може ли да ни кажете каква е состојбата со кожните заболувања во Струмишкиот регион, со оглед дека сме земјоделски, каде што добар дел од популацијата работи на отворено? Па за жал, следејќи ја ситуацијата во овој регион, не само Струмичкиот, туку и југоисточниот регион од државава, бројот на кожни заболувања во последнава декада е во пораст. За ова сигурно има голем број на фактори, меѓутоа сметам дека еден од водечките е тоа што наше во подречје е со голем број на сончеви денови во текот на годината, а и земјоделието е сигурно една од основните земјоделски гранки, односно стопански гранки, и луѓето се во текот на годината изложени на многу сонце. Значи ли тоа дека имаме нарушување на основ зголемување на кожните заболувања? Да. Последната декада како апсолутно трендот е во пораст. Може би се радувам овдека и свесноста да се јавиме навреме на кожен лекар е една од причините за тоа, меѓутоа секако сонцето е еден од основните фактори. Да. Кога го зборуваме за сонцето и УВ зрачењето, колку е тоа опасно да се биде изложен с кога се извршува земјоделски задачи во периодот после 10-11 часот па се до 17 часот? Постојано апелите доаѓаат во овој период да се избегнува. Да, така е. Сонцето секако е фактор без кој што не можеме, меѓутоа во последните години се појавата и на озонските дупки, значи до нас доспеваат не само оние здрави сончеви зраци, туку и еден голем спектар на УВ зрачење. УВ зраците се тие што прават од една страна оштетување на кожата во форма на фотостарење, забрзано старење на кожата, меѓутоа уште еден друг дел од УВ зраците, тоа се УВ зраците, прават уште посериозни оштетувања, а тоа е на ниво на јадрото на клетката, на ниво на ДНК, кои што прават оштетувања во форма на карциноми на кожа, кои што се многу сериозни промени. Е, добро, кои се првите симптоми? Како да препознаат населението или граѓаните дека премногу се изложени на сонце? Кој е она кој што треба да го подигне алармот за да се јават или пак може би предходно треба да се јават, не знам? Кожата е многу паметен орган и таа секогаш не алармира. Значи, првите акутни знаци кога сме претерали со изложеност на сонце се изгурениците. Значи, црвенилото, појавата на црвенило, болна осетливост на допир, чувствителност, што доколку не реагираме на тоа, ќе доведе до појава на меури, ќе доведе до појава на покачена телесна температура, ќе доведе до појава на главоболка, вртоглавица, повраќање. И доколку веќе не алармираме на тоа, таа прави посериозни оштетувања кои што ги носиме цел живот. Кои се тие посериозни оштетувања за да ги информираме јавноста, да биде внимателна? Да. Значи, уште еднаш ќе кажам, кожата е многу паметен орган. Таа постојано ни праќа аларми дека нешто се случува. Од појавата на црвенило, чешење, исип, значи бројот на алергиски реакции од сонце во последниве години е страшно зголемен, до појава на нови бемки, значи промени со во форма на темни флеки по телото или веќе нашите постоечки бемки да почнат да се променуваат. Сето тоа се аларми кои што ние секојдневно ги пратиме и забележуваме во нашиот организам и треба навремено да побараме помош од лекар, најнапред од матичен лекар, кој што сигурно потоа ќе не препрати на дерматолог, каде што соодветно ќе се изследат овие промени. Честопати влада едно мислење дека кожата не е толку опасен човечки орган. Може да го занемариме како ќе помине. Може ли посериозни последици од ова црвенило, чешење? Рековте, можна и појава на меланом, односно рак на кожата да се појави, кој што може да предизвика дополнителни компликации. Да. Кожата е најголем орган во нашиот организам и кожата е орган кој што памети. Значи, се што сме поминале од најраните детски денови, па до моментот таа памети.
Znači, sekoja je izgorenica, sekoja je nesoodvetna izloženost na sonce, taja, memorira. I zato ima jedan plejada na kožnih zaboluvanja od fotoalergijske, od izgorenici, od karcinomi na koža, ili pak sonce to može da bide od druga strana samo jedan inicijalen faktor za da počne da se razvivate drugi zaboluvanja koji što se mnogo seriozni. Sigurno karcinomite na koža se plejada na zaboluvanja se najserioznite, međutim, a melanomote najmalignijot od site ovije promeni, međutim, ne treba da ne plaši faktot deka ne treba da se javime na lekar zato što može ve ke mi najdat karcinom. Naprotiv, znači sve koje rano javuvanje na lekar, sve koje promjena koje što ja zabeležime v odnos na veke postoječka BMK, promenila boja, promenila forma, se raskrvarila, se pojavila nekoja BMK što prethodno smeja nemale, ili se pojavilo nekoje zgolemano češenje na kožata, crvenilo koje što obstojiva podolg period i koga sme i koga ne sme izloženi na sonce. Sve to se alarmi koji što treba da ni kaže da javete se na lekar. I koga ki se javite na lekar, znači sve koja rana diagnostika nosi dolg život. Ne plašete se da se javite na lekar. Da, s oglede kad smo rekli od mene zemljodolski region, koji su oni vaši preporaki? Ovako postavljam kako prašenje s oglede ka dobar del od populacijata raboti na otvoreno, pod sonce, no doagame i do period koga side zaminuvame na godišnji odmori i sme v otrka po bronzen ten. Кои се оние ваши препораки, докторке, до граѓаните во поглед да не дојдат до посериозни компликации или пак да не се појават овие симптоми кои што вие ги спомнате претходно? Значи, најнапред треба да му се радуваме на сонцето, но правилно да се изложуваме. Ние дерматолозите знаеме да кажеме на сонце до 10 и после 17 часот. Значи, би им советувала на сите гледачи да можат најголем дел од своите оврски да ги завршуваат до 10 и после 17 часот. Меѓутоа, тоа не значи дека ние може се да завршиме во овој период. Затоа и во периодот, како што сме ние земјоделски регион во кој што потребата за изложеност, за излегување на отворено и во 12 и во 14 часот, значи луѓето да бидат правилно заштитени. Ова се пред се подразбира со одветни креми за заштита од сонце. Кремите за заштита од сонце се нешто што одговара спрема секој тип на кожа и не може еднаш во денот кој ќе се намачкате крема да бидете заштитени 24 часа. Значи, важно е пациентите да знаат дека секој тип на кожа бара обновување на кремата во текот на денот. Еве, грубо да кажеме, на некои 90 до 120 минути постојано да се премачкуваме со креми. Меѓутоа, и не е тоа единствениот начин. Например, за нашите земјоделци најлесно е да имаат и механичка заштита. Тоа се подразбира носење на капа, заштитни очила, лесна облека со која што ќе го заштитиме најголемиот дел од телото. Честопати се појавува дилема во однос на оние заштитни УВ фактори, а факт е дека секој индивидуа, сите индивидуи немаат иста кожа. Дали сметате дека треба да се консултираат со дерматолози, односно лекари по кожни болести, кој е оној заштитен фактор, бидејќи знаеме дека доаѓаат годишните одмори, да се користи? Сите ќе на своја рака некако купуваат заштитни фактори и се намажуваат на сонце и лежат буквално под цел ден. Точно е, тоа е кај нас постојано доаѓаат пациенти кои што веќе купиле доста креми, дали доста пари, меѓутоа немаат ефект од тоа. Затоа што постојат некаде околу 6 типови на кожа и кога ние одредуваме кој пациент, каков тип на крем треба да користи, тоа сигурно треба да биде во консултација со стручно лице пред се дерматолог. Затоа што рековме користење на крема, но правилна крема и во правилни временски периоди. Не купувајте без потреба скапи креми кои што не одговарат и најважно се не ве штитат соодветно. Тоа е сигурно. Е, сега кога зборуваме и за летните одмори, доаѓаат летните одмори, се радуваме сите на овој период и најчесто овде правиме многу грешки. Се изложуваме во тек на ден постојано на сонце и овде би било уште поригорозно. Значи, овде секако би рекла од 10 до 17 не. Затоа што кога сме покрај водена површина, рефлексијата на сонцето е уште поголема. Значи, овде имаме уште поголемо зрачење. Може би мислиме дека сме кога сме на сенка, пиеме кафе во некој бар, ние сме заштитени од сонце. Тоа не е вистина. Да.
Да, но ќе кажат под сенка сме, под чадор. Да, ќе кажат, меѓутоа тоа не е вистина. Рефлексијата од водната површина е, на сончевите зраци е огромна. И ние ги абсорбираме тие зраци. Исто важи и кога времето е облачно, затоа што дел од сончевите зраци поминуваат и низ облаците. Значи, ние треба да бидеме постојано заштитени и да мислиме дека сонцето е тука. Доктор Актарова, последната декада или последните денови од месец мај беше со низ активност обележан денови на меланом на кожата, ако не се лажам, од ваша страна, од Асоциацијата на лекарите по кожни болести. Која е она порака за крај што ви сакале да ја упатите до сите или па која е она порака што произлезе од овие денови? Да, евромеланома веќе повеќе години се спроведува и во нашата држава. Тоа е со цел да се зголеми свесноста кај пациентите за постоењето на карциноми на кожа и за да се намали она табу дека не треба да се јавувам на лекар затоа што може ќе ми најдат рак на кожа или не треба да се чепка затоа што ако се чепка ќе се направи поголем проблем. И ние сме доста задоволни затоа што дури и на самите бесплатни дермоскопски прегледи кои што се спроведуваат низ државата веќе се откриени доста карциноми. Значи, од целта на евромеланома се постигнува, меѓутоа, она што ние сите треба да го поднесеме од ова е да не се плашиме да се јавиме на дерматолог. Секоја промена која што ќе ни се јави, навремено да ја регистрираме и да се јавиме на лекар. Затоа што поразителен е фактот дека меланомот во нашава држава во последниве 15 години е два пати зголемен. Но, еден охрабрувачки факт е, кога рано е откриен, 10-годишното преживување е веќе 95% кај пациентите. Затоа јавувајте се на лекар.